Културата и нејзиното изразување, зачувување, негување, унапредување на наследството и јавното презентирање се доживуваат како интегрална задача на македонската национална заедница. Областа на културата е прва област која што македонскиот народ во Србија, од моментот кога во 91-та година од конститутивен народ стана малцинство, ја препозна оваа област како област во рамките на која може да го сочува и негува својот национален идентитет. Пред крајот на 90-тите години и до формирањето на Националниот совет, функционираа неколку драмски и рецитаторски секции, како и играорна и пеачка секција во Пландиште и во местата околу Панчево. Најдолга традиција на функционирање во оваа област има Македонското културно-уметничко друштво „Васил Хаџиманов”, кое што е формирано во далечната 63-та година во Јабука. Денес функционира како организација од посебно значење за македонската заедница во Србија и има повеќе од 50 членови. Со формирањето на Македонскиот национален совет се стекнаа услови да се оформи и Националниот ансамбл за народни песни и игри, кој денес е регистриран како Центар за заштита и афирмација на македонската традиција и посебност „Тоше Проески”. Ансамблот има издадено ЦД со преработки на неколку традиционални македонски изворни песни, а во подготовка е второто ЦД. Формирано е и Друштвото на ликовни уметници Македонци во Србија, како и Фондацијата за развој и зачувување на македонската култура „Македонско сонце”, која што би требало да прерасне во Завод за култура, која е и најважна цел на стратегијата за култура на Македонците на овие простори. Во рамките на одбележувањето на јубилејот 70 години од доселувањето на Македонците во Војводина, снимен е и документарниот филм „Плодовите на еден даб” во продукција на Националниот совет. Во 2021-та година реализирана е прва театарска претстава на македонски јазик, која што во наредните неколку години се играше во речиси сите поголеми градови во Србија. Во текот на претходните десетина години, во неколку градови на Србија се спроведуваат манифестации кои што се прогласени за манифестации од особено значење за македонската национална заедница во Србија. Денови на македонската култура во Нови Сад, Белград и Ниш, манифестација Гоцеви денови во Врање, фестивалот Средба на гајдаџии, сличности и разлики во Качарево, Меѓународен етнофестивал Гравче Тавче во Јабука, фестивалот Засвири, запеј и заиграј во Краљево. Во текот на целата година се реализираат и различни настани по повод одбележувањето на значајните датуми и празниците на македонската заедница во Србија, во организација или под покровителство на Националниот совет.